Пониква и Осоговските планини изутринава осамнаа под снежна покривка. Снегот е добредојден за сите љубители на белите спортови, а посебно за угостителските објекти, кои подготвено ја пречекуваат сезоната која трае. На одделни места на планината снежната покривка веќе достигна десетина сантиметри, а метеоролозите најавуваат и понатаму снежни врнежи. Да, на Пониква има снег, радосна за сите. После толку време снег да има на Пониква, да. А ние секогаш се радуваме на снегот, оти снегот ако има ќе донесе и туристи. Снегот не е само за туристите, него и за земјоделците и за сите. Ќе имаме повише вода. Па ние сме секогаш подготвени за да ги причекаме гостите, ние повише години сме така. Да. Да се качат дечињата да поиграт малце на снег, да видат оваа година снег. Па е, сега немаме гости, овие работни дена немаме гости. Очекуваме гости сега петок, сабота, недела. Снегот ќе донесе радост за сите љубители на белите спортови, посебно за време на викендот, кога се очекува да работат и ски лифтовите и да има повеќе гости од повеќе градови на Македонија.